Министерството за здравство е под притисок да најде решение за спречување на ширење и можна пандемија од заразно-инфективната болест голема кашлица. Според евиденцијата, едвај 84% од децата се вакцинирани за заштита од ова заболување. Министерот за здравство Фатмир Меджити изјави дека државата ги превзема потребните мерки за заштита. Веќе е превземено, ние негде од лето, значи, со УНИЦЕФ заедно со сите овие засегнати организации што се меѓународни, веќе од вчера дадовме наредба да се расчистат сите што се овие картони, вакцинални картони на бебиња, за да може да се повикат сите граѓани што се досега не биле повикани, да бидат повикани. Во исто време, Меджити исто како и вчера повторно повика на одговорност кај сите. Затоа ги повикувам сите граѓани за доброто на нивните деца, за доброто на сите граѓани и на државата, значи да ги превенираме некои работи, зашто имаме доволен број на вакцини и повеќе од тоа што треба, значи се спремни сме во тој правец, во тој поглед и сакам да апелирам, ве молам, значи сите родители, млади, па и што се пона години, што има деца, ги молиме како Министерство за здравство и ја лично да се вакцинираат, да се спасуваат животи.